Dneska vo 17 časот. Јас сакам да ти кажам нешто. Нема да доаѓам веќе во работилницата. Бракот ти се распаѓа, а ти ништо... Ама ништо не правиш. Од мигот кога дојде господја Джене, ти целосно се промени, Јилмаз. Што ти е на ногата? Ништо сериозно, не? Не те прашав тебе. Ќе побараш извинување од Зумрут, ме слушна? Што? Ти мене сакаш да ме убиеш? Сакаш да умрам тука? Ке ја запалеше куќава, ке го запалеше брат ти? Душава ми ја изгоре! Мамо, добро... Молчи! Зошто секогаш сум јас виновна? Живи Бога, ќе те убијам, не ми одвраќај! Е, уби ме, мамо! И ти спаси се, и јас ќе се спасам! Што и да правам, не можам да бидам достојна! Што ми стори ти? Што сум ти сторила јас? Се обидувам да не мислам, ама не можам. Мајка, нова епизода во 17 часот.